За десетина дена штипската населба Железничка ќе добие канализација, нешто на кое жителите од населбата чекаа речиси 30 години. Знаете дека во изминатите месеци се вршеше инсталирање на фекална канализација во рамки на Горна Железничка, во рамки на самата населба. Втората фаза, како што најавивме во месец јануари, започнуваме еве овде од овој дел со поврзување на населбата, а веднаш потоа и со поврзување и на Долна Железничка на неколку домакинства, десетина домакинства кои што не се поврзани со фекална канализација и неколку десетина индустриски површини, објекти кои што исто така ќе бидат поврзани со оваа фекална канализација. За овој проект општината издвои околу половина милион евра. Средства кои ниту една претходна локална власт не ги издвоила, иако потребата била очигледна, нагласува градоначалникот Јорданов. Вкупната инвестиција која што ја вложивме во овој проект е половина милион евра. Можеби затоа 30 години жителите, сопствениците на објекти чекале да се реализира овој проект, затоа што никој не сакал половина милион евра да инвестира во земја, нешто што не се гледа, но што има функција, затоа што, како што напоменав, повеќе од 150 домакинства 30 години чекале да бидат поврзани со фекална канализација и неколку десетина стопански објекти, односно цели индустриски зони биле исто така неповрзани со фекална канализација. Градоначалникот Иван Јорданов очекува за десетина дена оваа фаза да биде завршена и со тоа над 100 семејства и 10 деловни објекти да се приклучат кон канализационата мрежа.